Основното училище Никола Карав денеска заедно со градоначалникот на Обштина Кучани Ратко Димитровски и представници од ДУСАИД го подпишаа меморандумот за соработка со училиштата за реализација на проектот изградба на главен блес на основното училище Никола Карав. Договорот го подпишаа директорот на училиштето Владо Андов, градоначалникот на Обштина Кучани Ратко Димитровски и раководителот на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција Небојша Мојсовски. Одобрени се 1.460.000 денари, највисока вредност на проект кој може да го одвои УСАИД. Подпишуваме меморандум во кој што се обврзуваме ние, Обштината и училиштето, заедно со Министерството за образование и наука, да изградиме главен влез во училиштето на сите тие испрата, кој ќе возможи поголема сигурност за децата, за влез во училиштето, по добра, по топла врска на, нели, на влезот од училиштето со, нели, потребите на учениците. Така да очекувам дека за месец до месец и пол, 30-40 дена ќе успееме да завршиме оваа активност. Поради одличната соработка која што имаме со училиштето и со општината, пред се сторивме малку поголеми напори да обезбедиме поголем обем на средства кои што ќе се мечира заедно со средствата за Министерството за образование и наука и Општина Кочани и училиштето пред се. Градоначалникот Ратко Димитровски и директорот на основното училиште Никола Карев Владо Андов задоволни со работката со УСАИД истакнаа. Ова е доказ за онаа квалитетна соработка која што имаме со УСАИД, која што имаме со Министерството за образование и вербата која што, односно остварувањето кои што ги имавме досега се покажа дека има, дека даваат голема верба и дека таа доверба се изразува преку максималниот износ кој што може да го дава УСАИД. Ние еден дел подржуваме ние, ние треба да се погрижиме најпрвин да она што ќе остане за пристап, дали се тоа тротоари, пристапни терени, отстранување на оние недостатоци кои што ќе бидат како општина да го завршиме, заради тоа што сепак се работи за објект кој што е собственост на општина Кочани. Веќе по трет пат подпишуваме еден ваков меморандум. Мислам тоа е една традиција веќе од 7-8 години со кои одредени паритети на еден ваков начин ги решавам. Сепак мислам тоа е од големо капитално значење за нашето училиште, за тоа што стварно училиштето е градено негде 50-те години, ќе обезбедиме еден добар пристап и една добра безбедност на учениците на Никола Карев, на врвотените и нормално на граѓаните на општина Кочани. Со тоа би ја закружили целата капитална инвестиција, со тоа би добиле потоа и фасада и нормално цел да таа топла врска која ќе биде поврзана со училишната спортска сала и ќе настане дел околу уредувањето на партнерното уредување околу училишната зграда и училишниот двор. Инаку вкупната цена на проектот изнесува 3,5 милиони денари, од кои 1 милион 460 000 денари се одобрени од УСАИД, а останатите од Министерството за образование и наука и од Општина Кочани.